нешто што е реална слика последниве години во ова време на дигитализација и во светот, меѓутоа и во кај нас, и во нашата земја, би рекла и кај нас. Зошто и најчесто нели децата, бебињата ги хранат или јадат пред екрани, најчесто гледајќи цртани, зошто е тоа така и какви се генерално последиците по однос на говорот и нивниот развој понатаму во текот на животот. Тоа е темата која што одлучивме да разговараме денеска со логопед Лилјана Иванова, која што инаку ни доаѓа од Центарот за раст, развој и стимулација Старсот Велес. Добро утро, Лилјана. Добро утро. Благодарам што ја прифативте поканата. Споминавме за нашата тема, колку е реална оваа слика и во нашата земја? Реално во последно време се соочуваме со доста сериозен проблем. Се почесто децата прозборуваат после третата година. Брзиот начин на живот, окупациите на родителите, нивните обврски, имам јасна изрека што често кажувам на прегледите со родителите и децата. Родителите многу често својот мир си го купуваат пред екраните. Има многу големи последици. Растот и развојот на децата многу доцни и тука доаѓаат и проблеми со говорот. Така да, ова е нешто што е реална слика во светот, меѓутоа велиме дека ниту нашата земја не е изоставена. Родителите го купуваат својот мир преку нудењето на екрани. Меѓутоа не само мирот, туку и генерално за да нели децата се нахранат онака како што родителите замислиле или можеби бабите и дедовците со кои што исто така децата го поминуваат дел од времето, е опцијата да се понуди екран. Што се случува во тој момент со дефокус на детето од храната и од она што тоа нели го внесува во своето тело или во својот организам, а фокусот е на сосема нешто друго, односно на екранот и она што се емитува. Значи, родителите многу често го велат ова, подобро да јаде нешто, отколку да не јаде ништо. Сега, дали е подобро да го јаде тоа пред цртан филм или пред екран не е битно, дали е телефон, дали е таблет, дали е телевизор, функцијата е иста, или да јаде и да знае што јаде. Јас велам подобро да не јаде во моментот и да биде гладно, отколку да јаде пред екран. Ќе најдеш дел во денот, момент, кога детето навистина ќе му се јаде и ќе сака да ја вкуси таа храна. Но пред екранот не добиваме ништо. Тие се затвараат во себе. Се почесто децата немаат свесност за себе си и за околината. Се почесто светот го гледаат само во шарени бои, во една кутија. И баш онака како што е тоа прикажано на екран преку црта? Да, не знаат што јадат. Да го прашаш дете во момент што јаде не знае. Оно механички ја отвара устата, тоа му е навика, дури да речам дека на одредени деца им е рутина. Не седнуваат да јадат доколку не е уклучен цртаниот филм. Тука треба да се запрашаме што не е во ред. Дали ние, нашата генерација, сме јаделе така? Јадат блендирано, јадат пасирано, немаат развиено никаква орална моторика. А таа орална моторика е клучна за развојот понатаму на говорот. Тука спаѓаат сите: уста, непце, јазик, образи, сите мускули во устата. Доколку не се развиени тие мускули, не може да очекуваме детето да зборува. И да зборува ќе нема правилна артикулација, односно изговорот на гласовите ќе биде научен. Се почесто доаѓаат деца кои во својот изговор недостасуваат или заменуваат со други букви десетина букви. Тоа ти е веќе нејасен и неразбирлив говор. Не можеме да си дозволиме да одиме по тој пат. Значи се воведува постепено. Не може храната да биде секогаш блендирана. Да, и тоа е веројатно во ред, но треба да има и парче месо. Треба оваа уста да работи и оваа уста да џвака. Да, тоа е еден од главните предуслови за правилен развој на моториката и на говорот понатам како што спомена. Колку често е Иво Велес, меѓутоа верувам дека имаш искуство и со други логопеди кои што функционираат на територијата на нашата земја. Јас од моето искуство ќе споделам дека навистина познаваме родители кои што нудат пасирана или блендирана храна, па некаде дури до 3-4 година од страв нели за детето да не се задуши. Многу е контрадикторно сето тоа и некој пат треба да не дозволиме стравовите на родителите да ги пренесуваме на децата, затоа што не сме свесни колку пат тие се многу поспособни од сето тоа. Меѓутоа, какво влијание остава блендираната храна доколку се применува голем дел од растот и развојот на децата? Минатата недела последно имав преглед, 5-годишно дете јадеше само во форма на смути.
Значи се што Да, и тоа е јаде многу во форма на смути. И сега мајката, многу често родителите, но не сака. Не сака да проба. Значи морате тој процес да го отпочнете. Патот не е лесен, патот е многу тежок. Не треба да се плашите од тие работи. Не може да се водите со стравот дека ќе се задуши. Мора да проба тоа дете, мора да искуси нови работи. Значи почнете со поситни парчиња како совет. Не оставете на тоа едно дете од 5 годишна возраст да го води неговиот начин на живот оно како што сака. Вие како родители сте тие кои ги воведувате правилата и вие го водите детето низ животот. Значи почнувате со посетни парчиња. Тој процес е долг, кога веќе менјавате навики, но постепено воведувате и поголемо, и покрупно, и потврдо, и корк. Најголемиот проблем. Значи лепчето не се јаде само средина, лепчето се јаде цело, со корк. Да. Значи си уште постојат вакви предрасуди кај родителите во нашата земја, за жал. Па да. Многу често, например, за преглед звонат баби и дедовци. Тука го имаме тој момент, бидејќи тие можеби изгледале деца во едно подруго време. И сега... Да, тогаш немаше мобилни, немаше таблети, имаше цртани, меѓутоа еве и ние сме растени. Да, но ние игравме на улица, бевме спаднати надвор, се дружевме со деца, имавме социјална интеракција и комуникација. И кога бевме навистина гладни, доаѓавме и сами баравме. Да, и буквално што и ќе ти дадат, што и ќе ти понудат, се јаде и гледаш само да испаднеш повторно надвор. И многу често они звонат, но кога ќе дојдат на преглед, сепак децата доаѓаат со своите родители. Тука имаме малце, има бариера. Не сите родители го признаваат реално проблемот. Да, има родители што знаат зашто се дојдени и сакаат детето да напредува и успехот да биде поголем. Не дека другите не икат. Но сепак ставаат гард, ставаат граница и многу често ги бранат навиките на децата. Но кога сме поискрени и пореални со проблемот, толку побрзо може да го решиме и да го надминеме. Да, веројатно, нели, и логично е родителот да одбива да прифати дека неговото дете има проблем, меѓутоа убаво сподели колку побрзо ја прифатиме целата ситуација и работиме на таа рана детекција, веројатно и резултатите ќе бидат многу подобри. Ќе зборувам и за таа рана детекција. Би сакала, бидејќи го спомена 5-годишното дете кое што јадело блендирана храна, ме интересира каков беше неговиот говор за 5-годишно дете. Значи, недостаток на 15 букви во неговиот говор не разбиралив говор. Јас како логопед го разбирам, но да го ставам во било која средина, во градинка, затоа што тоа дете следната година ќе поиде во училиште. Не е спремно тоа дете да поиде во училиште. Реално доколку не го надмина проблемот, ќе се соочат со уште поголем проблем кога ќе оде во училиште. Бидејќи нашата образовна програма бара децата веќе на 6,5 годишна возраст да почнат да читаат и да пишуваат. Доколку тоа дете не ја изговара таа буква, не може да очекуваме да утре ќе ја напише, фонолошки ќе ја препознае и ќе ја прочита. Тука имате веќе друг проблем и наблегуваме во посериозни училишни потешкоти. Значи децата мора пред да тргнат на школа до 6-та година артикулативно да ги знаат сите букви, да ги изговараат. Мора да имаат чист, правилен и јасен говор, за да можат понатаму во образованието само да се градат и да го зголемуваат сопственото знаење. Бидејќи децата сега се очекува да знаат многу повеќе во однос на тоа што се очекува да знаеме во прво оделение. Да, на почетокот од разговорот убаво спомена дека родителите често го купуваат својот мир, нудејќи им на децата екрани, цртани или било каква друга стимулација која што е нели на мобилен, на таблет и така натаму. Често велиме дека тие се нели малите имитатори, а од друга страна некако сме сведоци дека и многу од родителите јадејки, нели за време на ручекот, појадокот можеби не го фаќаат заедно, меѓутоа ручекот е можеби време и вечера кога поминуваме цело семејство заедно. И родителите го прават истото, така? Да. Јадат и седат на мобилен телефон. Малку да ги искараме и родителите, затоа што тие се пример за децата. Децата зададен пример, значи по визуелен пат. Да. Не сите, но голем број од децата учат визуелно, некои учат аудитивно. Го слушаат, затоа викаме често како мало бабиче што ќе каже нели баба му и тоа знае да каже, тоа е веќе дете по аудитивен пат. Но имате дете кој имитира гестови. Показ има деца што со раците мрдаат исто како нивните родители. Генетика да, но сепак тоа е визуелен тип, децата учат по пример. Значи доколку ние седиме на телефоните, не може да очекуваме дека детето нема да седи на телефон. Да. Тоа веројатно го одржува како нешто нормално и дека тоа така треба. Да, така треба, бидејќи така му е прикажано. Ако ние ќе му кажеме така ќе биде. Тие имитираат и учат по имитација. И
Имаме ние изрека, внимавајте што правите пред своите деца. Значи децата се како сунгер, тие упиваат. Немој да се изненадиме после кога ќе кажат нешто што ние сме го кажале и да се чудиме после од каде беше ова. Се тргнува од нас. Ние треба да бидеме пример. Исто така за мирен ручек во ресторан, така родителите знаат да ги остават. Ниједно дете не е мирно и ниједно дете не треба да биде мирно. Ама тој не треба родителите да го очекуваат, така? Не треба да очекаме сега да имаме мирно дете кој ќе седи буквално скрстено и да не прави ништо. Децата треба да прават се. Во природата е на децата и да растураат играчки, да играат и да трчаат и да се расфрлаат со се и тоа е во ред. И во ред и да се качуваат и да буквално и да кршат играчки, исто деца да се буткаат и да си играат во игротеки и да викаат, се тоа е во ред. Не е во ред да имаме ние сега дете кое седи цело време и се случува деца и по 8 сати дневно да седат на телефон. Немаме тука правилен раст и развој. Имаме доцнење автоматски во развој. Когнитивно детето веќе касни, не се развива правилно, не ги развива своите вештини, не развива логичко, критичко размислување. Сето тоа се наоѓа во десната хемисфера на мозокот. Таа десна хемисфера пред телефонот не работи. И нема начин да се подобри сето тоа доколку не престанете со екранизмот. Запрете сега веднаш и ќе ги видите промените. Секој дете кој му се тргнало телефонот или му се вовело на минимум, после 5-та годишна може да биде и 30 минути на ден, но само 30 минути на ден, не повеќе. Се што е повеќе од 30 минути прави доцнење во развојот на детето. Што значи правилен развој? Ние веќе зборуваме и за 5-годишни деца, меѓутоа да за почеток можеби да земеме до 2 години, затоа што можеби тука е тој критичен период кога родителите треба да се одлучат да го донесат своето дете на логопед, за да рано се детектира одреден проблем. Најчесто промените може да ги забележите на 18-месечна возраст. Значи тогаш веќе имате дете кое треба да почне да веќе има рецептивен говор, односно го разбира сето тоа што му е кажано и извршува налози. Прв сомнеш на секој родител треба да биде доколку детето не извршува налог. Не знае кога ќе му речеш дај ми ја маме сега коцката, дај ми ја чашата, земи си го шишето, однеси го ова на татко ти. Значи едноставен налоз, дај, земи, на, стави. Тоа е прво. Второ, не се вратат на сопственото име. Не секогаш, значи, многу често имаме дилема во тој дел, дека доколку не се врати на своето име, има аутизам. Не се сите деца во ист калап. Секој дете си е своја приказна за себе и секој дете си е различно. Но треба да се загрижите доколку ги гледате тие работи. Посебно девојчињата. Девојчињата се многу понапред од машките. Девојчињата секогаш прозборуваат порано. Девојче на 2 години кој не зборува е веќе алармантно. Машко сепак даваме малку простор, но сето тоа е во ред доколку разбира се. Доколку детето не ви разбира и не е присутно тука во моментот, реагирате одма. Во моментот кога ќе приметите дека се затвара во себе, дека си игра само со себе, ставате стоп и барате помош. Бидејќи направете го тој преглед и да биде се во ред со вашето дете. И да нема никаков проблем и да ви речеме одете дома слободно, не сте за кај нас, нема потреба сега во моментов ни од дефектолог, ни од логопед, направете го тој преглед. Во секој случај правите добро за сопственото дете. И да е се во ред сте го направиле првиот чекор. И да не е, рано ќе се детектира и рано ќе се... И доколку нешто отстапува и доколку имаме доцнење во растот и развојот, сепак сте тие кои сте го направиле првиот чекор во вистински момент. Тука е таа клучна рана интервенција. Се што се решава порано, и клучниот момент не го испуштате, значи многу е битно да не чекате после 3-та година. Ние имаме некоја мит во нашето општество, до 3-та година се чека, секој преглед се прави после 3-та. Не, направете го прегледот пред 3-та. Колку фонд на зборови можеби треба да имаат до 2-та година или пак е тоа индивидуално затоа што велите дека женските се понапредни? Од прилика веќе имаме некои 200 до 300 зборчиња, тоа е да го покаже, да го именува предметот и да знае за што служи. Но сепак тоа е индивидуално. Секој дете е приказна за себе, но не можеме да се дозволиме да немаме никаков говор. Да. На самиот крај сме, Лилијана, ќе апелираме до пред се младите родители, тоест родителите од било која возраст, да, и бабите и дедовците, кои што така ни се публика во овој период од денот, доколку се пронајдовте во целата оваа проблематика за која што зборувавме, не плашете се да реагирате и да посетите логопед. Не се плашете да го направите првиот чекор. Ние работиме тимски во нашиот центар, секогаш прегледите ги правиме дефектолог и логопед заедно, значи било каков проблем да има, било каква отстапка да има во развојот, ќе се детектира и ќе се реши на време. Така е. Ти благодарам многу, Лилијана, за овие корисни совети, верувам дека ќе стигнат до вистинското место.